92 успешни трансплантации од жив донор на бубрег за 3 години во Македонија. Оваа бројка Македонија ја стави на деветото место по донирани органи на светската ранг листа. Ако во последните 30 години имавме направено вкупно 308 трансплантации на бубрези од жив донор, само во изминатите 3 години бројката на трансплантирани органи е 92, што значи дека секоја година имаме се повеќе и повеќе трансплантации. По нивото на компликациите, веројатно и тоа ќе ви интересира, нивото на компликациите се движиме во светски рамки, што значи дека најголемиот број од трансплантациите се успешни. Оваа година го имаме зголемено бројот на обемот на трансплантација, со тоа што воведовме и така наречена кадаверична трансплантација. Точно е дека имаме 6 кадавери, од кои се направени 12 трансплантации. За тимот доктори кои вршат трансплантација, посебен момент е заживувањето на кадаверичната трансплантација. 12 пациенти од дијализа добиле бубрег од кадаверик. Веројатно треба време да созри, веројатно треба многу работа да се даде, за да можеме на ист начин да ја заживееме кадаверичната трансплантација. Во суштина, она што ние го правиме, се уште со голем ентузијазам и со голем мотив, да го развиваме ова со еден единствен мотив да им помогнеме на пациентите да имаат, значи со пациентите кои што се во крајен стадиум на бубрежна болест, да им помогнеме да имаат поквалитетен живот. Најчесто дарителите се од прво колено, мајка или татко на дете, и има и случаи кога кај сопружниците одговара да даруваат бубрег.